Денес започнува асфалтирањето на улицата 11 октомври во Штип, каде предходниот период се изврши замена на реконструкцијата стара 50 години. За овој проект од буџетот на општината се одвоени 4 милиони денари за промена на подземната инфраструктура, околу 2,5 милиони денари за асфалтирање на коловозните ленти и 1 милион денари за реконструкција на тротоарските површини, посочи градоначалникот Иван Јорданов. Денес се врши асфалтирање, а од понеделник ќе се уредуваат тротоарските површини и со тоа ќе се направи целосна реконструкција на улицата 11 октомври, која што, како што напоменав, пред 50 години била изградена. Повеќе од 6 милиони денари се одвоени од буџетот на Општина Штип за реконструкција на подземната инфраструктура, промена на водовод и канализација, некаде околу 4 милиони денари беа потребни за да се промени подземната инфраструктура. 2,5 милиони денари се потребни за асфалтирање на коловозните ленти и нешто помалку од 1 милион денари се предвидени исто така од понеделник да се навлезе со реконструкција на тротуарските површини. Проект на кој ќе се работи во иднина ќе биде местноста Бело Брдо, урбаната заедница Славчо Стојменски, каде ќе се изврши целосна реконструкција на застарените улици кои со децени наназад представуваат проблем за граѓаните. Имам напоменато во минатото дека еве местноста Бело Брдо, урбаната заедница Славчо Стојменски ќе биде опфатена со реконструкција на застарените улици, затоа што по пријава и по барање на жителите, по долгогодишните проблеми кои што ги има со подземната инфраструктура, редно е да се комплетно реконструираат и самите улици. Во иднина градоначалникот посочи дека ќе се извршат градежни активности на повеќе локации во градот, се со цел да се решат проблемите на граѓаните застарени со години, како и тоа Штип да добие еден нов урбан лик.